Токму така, Сања, беше предвидено две рочишта за жалбите што 7-мина осудени на доживотен затвор ги поднесува до Врховниот суд. Меѓутоа, денеска заврши рочиштето, сите адвокати ги образложија своите жалби, како што тоа го направи и судијата известител во Врховниот суд, постапувајќи по жалбите на 7-мина осудени. Инаку што се однесува пак до образложението на жалбите, адвокатот Мефел Арслани, меѓу другото, рече дека никој од осудените на доживотна казна затвор не негира дека дентам помеѓу 9 и 10 мај 2015 година не биле присутни во Кумановската населба Дивонаселје. Меѓутоа, како што кажа Арслани, ако се барат организаторите меѓу оваа група, тогаш државата има проблем. Адвокатот Насер Руфи, пак кој брани двајца од 7-мина осудени на доживотна казна затвор, прстот го впери меѓу другото во Агенцијата за разузнавање и во политичарите. Еве што кажа Рауфи. Че мојата поента, зашто јас го споменав господинот Али Ахмети, беше да докажам дека моите осудени на казна доживотен затвор, тоа се двајцата Анди Красничи и Демшеку, дека воопшто не се организатори на овој немил кривично правен настан. Значи во тој контекст. Јас упатив и на разговорот кој беше јавен, и се чини на Алсат, излезе тој разговор. Самиот интервју даваше господинот Али Ахмет, кој кажа дека разговарал и согласил тој разговор да не беше возможно и тој да биде дел од доказите, ке се утврдеше дека моите клиенти Дем Шеку и Јанди Красичи, дека воопшто него не биле во организаторите на Насаров. Јас затоа сметам дека овие две казни доживотен затвор за овие 20 клиенти, дека се неосновани, бидејќи се знае дека кој командувал со акцијата. Тоа се починатите Бекзиза и Миса Дресе. Сметаме дека сценарио е исклучително, значи УБК и Агенцијата за разузнување, а го спомнаме разузнувачот, адвокатите други, јас секако, Шина си Мемети, за кого инсистиравме да биде, бидејќи на, за него беше и експлуатирано медиумски по портали, неговата инволвираност во самата група, односно уште пред гошнице, неговите контакти со починатите, со обвинените Дреца и Бекеризај и е многу повеќе од јасно дека е тој она иницијална капсула од кого започнува практично и да се монтира на клубката овој немил настан. Ние инсистираме да биде тој еден од сведоците, тоа ни беше само тоа прифатено, 15 адвокати предлагаме, 200 докази, колку материјални, така и вербални, ни еден не беше прифатен, освен да биде распитан овој сведок, Шина се Мемети, припадник на Агенцијата за разузнавање кај председателот, со тоа што и тоа не ни биде возможно, со едно штуро образложение дека наводно имало такви податоци кои се класифицирани и добро објасни еден од моите колеги дека и за тоа можеше да има и решение, така што ќе беше исклучена, па дури и новинарите кои немаат соодветни сертификати и така ќе можеше да исто да сведочи. Другите адвокати пак Сања тврдат дека сето ова било сценарио на тогашната власт за да се дефокусира јавноста од тогашните антивладини протести што ја беа зафатиле Македонија, но и од протестите што се случува во врска со убиството на Мартин Нешковски. Во таа смисла адвокатот Љупчо Веселиновски, кој брани еден од осудените на доживотна казна затвор, не само што го впери прстот во Агенцијата за разузнавање во политичарите, туку тој вели дека МВР знаело за сето тоа што се случува и морало и можело да го спречи сето тоа што се случи во Кумановската населба Дивонаселје. Меѓу другото, Веселиновски спомна и актуелни политичари што се на власт. Предлагам да ја чуеме неговата изјава. Требаше некој да се свести и сега дека ако има конгрес на ВМРО во на 2 мај 2015 во салата спортска во Куманово, а ова е во Куманово, значи на 2 километра од Дивонаселје, е дискодабилно, односно ствара индиции дека безбедностните сили требало и морало да знаат дека таа група е таму и да се превенира, за да не на конгресот идат од председател, тогаш беше Никола Груевски, нели? За да се не се случи нешто према тие состојби. И сегашниот председател, еве, ќе кажеме Стео Пендаровски, и сегашниот директор на ДБК, во некои изјави пред телевизија, името му го заборам, не е тоа проблем. Меѓутоа, во некои изјави за овој период тврдеа, кажува дека ќе обезбедат нови докази и Дивонаселје не е тоа што е.
и имало нови докази. Да не кажам и секој што не кажа, а тие докази некако ги нема нигде или да се процесуира нов предмет. Кои се организаторите за ова? А моја лично мислење, организаторите за оваа позиција и да не кажам интереснава 27 април се исти. За да овде се дојде до власт, се направи малку раздор, да не кажам, или, како ја викат ова, ограничено пукање, ограничена војничка, за да дојдеме до вас. Интересна една работа, има друга, меѓу вас, новинарите, има македонската јавност, спомнувајќи го јас, Мемет Шенаси, или, се збораше за 3000 и за 4000 евра дека се дадени на, овај, како се вика, раководителите на групата кои се ликвидирани во Куманово, и тоа овде близо до една бомба, еден Стојанче Ангелов тврдеше дека има докази и така натака, и сега заради тие позиции ја викам, тој е сега негде во власта, некој е лево или председател или десно, некој не е во како се вика директор на државна безбедност, сите тие работи од како дојдоа во позиции на власт, зачутеа. Дали аргументите што денеска Сања ги одбраната ги приложи пред врховните суди или пак аргументите на обвинителството ќе преовладат, ќе треба да почекаме се разбира на одлуката на врховен суд. А што може во овој случај да направи врховниот суд? Тоа значи дека врховниот суд сега може да одлучи да ја укине пресудата ваква каква што е и да го врати предметот на повторно судење. Исто така може да ги намали казните на доживотен затвор, можеби на казна затвор од мерена во години, се извинувам, но исто така и може да ја потврди пресудата и на Основниот суд Скопје и на Апелацијскиот суд Скопје со тоа што таа пресуда ќе стане правосилна. Се разбира, за се што следи ќе известуваме соодветно од за овој случај.